помоќта да си ги остварат своите желби, например. Ето, желба му е да оди на езеро, на море, ма немат можности родителите да им дадат. А тие не се вработени, не се стручни за некои работи и затоа се останат и така. Па јас мислам што пари нема. Агресијата е. Млади ве треба да се запостат, да имат каде што и како. Па не знам, на вистина дека ако се вработени и ако имаат задача која им е дадена, сигурно дека не ќе се толку агресивни. Ќе бидат посветени на работата повеќе. И не се дружат, може би, доволно, не знам. Треба да има возможност луѓето да може да се дружат. Убаво е, али да мислите цела ног да бидат надвор, тоа е премногу. Не, не, не се причина родители. Сега не живеат родителите со младите. Дали родителите имаат улога, не се воспитани? Ги учи деца дома, па после да иде деца да се игра у играњето, а не да прави белја, да рикав, да крши дъски едно друго. Не е убаво тој. Свак родител треба дете да га школуе. Откако се роди баба е, бабата га чува детето. Ние имавме старите. Имавме родителско воспитување, школско воспитување и улично воспитување. Имавме полиција. Денес од тога немамо ништа. Не се криви овие професори. Крива е држава која закон не доноси да дете усмеримо. Вас, млада, е лако усмерите. Ви сте интелигентни. Имате денеска, што требаше мене да одам за книга една, километри да најдам, Горски царо Светолика Ранковиќ. Ви денеска имате компјутер, имате све. Али, влада треба, било која да е, да донесе закон, да тај професор не смее ученик да дојде за рака да га фати.